Миалков се врати. Каква драмулетка за македонската политика, судство и полиција? Сите наши извори укажува на тоа дека тој е во државата и тоа се потврди со неговото враќање, односно пронаоѓање и носење во домашниот притвор. Тој не е обичен криминалец, тој е голем криминалец. Дали со пресудата за екс разузнавачот завршува агонијата од масовното прислушување? Ако не се распише и националната и меѓународната потерница, а тој излезеше надвор од државата, сигурно ќе следуваше прашањето се зошто немавте меѓународна потерница. Тоа е човекот кој што со своите кривични дела, со своите постапки како шеф на УБК и како еден од главните столбови на тој репресивен неофашистички режим на Никола Груевски. Кој и како ги следел трагите на првото неуспешно бегство на Мјалков? Ние немаме електронски алки или електронски систем за GPS следење на било кој кој што се наоѓа во притвор. Што порачуваат сојузниците? Well, over the last few years here in North Macedonia, polling has shown that people don't have faith in the rule of law. По активирањето на некои авторитети од меѓународната заедница, веројатно во содејство со премиерот Заев и останатите институции на системот, тоа е вратен назад. Побегна, па се врати. Екс разузнавачот Сашо Мјалков, речи си 40 часа го немаше во... не беше достапен за органите на прогонот. Дали стануваше за драмулетка? Дали власта на некој начин сакаше да ја дефокусира јавноста од други побитни прашања? Во ово издание на Тривинг, мој прв соговорник е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Министре, зошто постојано него следевте Мјалков, човекот против кого има неколку обвинение и се водат неколку судски процеси? За да не завршиме исто како Мјалков. Знаете, ако следите незаконски, ако злоупотребите тоа што е законско властување, како што беше прислушувањето до 2017 година, ќе мора да имаме одговорност. И ние рековме, треба да се има токму за тоа одговорност, за да не му се случи на никој друг. За да постапуваме за следење на било кој во државата, мора да имаме судски налог за следење или да се изречат други мерки на обезбедувањето на лицето врз основа на проценките кои што ги прават. Немавте никакви информации дека постои можност од бегство него? Ние немавме информации. Информацијата ја добивме во саботата од јавниот обвинител за организиран криминал, господата Рустковска, и на основа на тоа ги активиравме механизмите кои што ни стојат на располагање, а тоа е согласно членот 51 од Законот за полиција, прикриеното полициско набљудување. Дали Сашо Мјалков беше надвор од државата? Јас веќе кажав и на пресконференцијата. Сите оперативни информации, постапувањето на полицијата, сите наши извори укажува на тоа дека тој е во државата и тоа се потврди со неговото враќање, односно пронаоѓање и носење во домашниот притвор. Ако тврдите и вие и обвинителката тврдевте дека Мјалков е во земјата, зошто распишавте прво национална, а потоа и меѓународна потерница? Затоа што сметам дека тоа е многу корисно за било која постапка која се води да се распишат и националната и меѓународната потерница. Ако не се распише и националната и меѓународната потерница, а тоа излезеше надвор од државата, сигурно ќе следуваше прашањето се зошто немавте меѓународна потерница. Значи, во моментот кога беше дадено решението да се врачи на обвинетиот Сашо Мјалков за да издржува мерка домашен притвор, беа посочени локациите каде тој може да се наоѓа. Откако беше побаран на тие локации, не е најден, ние го информиравме судот и тоа беше доволна предпоставка да се распише и националната и меѓународната потерница. Министре, Мјалков обвинет по против кого се водат неколку судски процеси. Ви се појави во јавноста без полициска придружба, ви се прошета покрај обвинителството. Како е возможно од никаде да ви се појави, а вие да не можете 40 часа да го лоцирате Мјалков? И каде всушност бил во тие неполни два дена или? Ке дадам одговор во два дела од прашањето. Прво е многу важно да се ценат сите околности во однос на било кој обвинет во
во државата. И нормално тоа треба да ги ценат органите кои што ги водат овие процеси, обвинителството и судот. Зошто велам дека треба се ценат? Треба се ценат заради тоа што единствено според Закон за кривична постапка, кој може да даде било каков предлог за обезбедување на било кој обвинете, јавното обвинителство до судот, а се ценат врз основа на повеќе параметри. Еден од тие параметри е сигурно можноста, односно функцијата на кој што бил обвинетиот, контактите кои што ги имал, дали поседува имот, дали поседува патни исправи кои што се од други држави и така натаму и така натаму, и на основа на тоа да се бара да имаме засилени мерки на обезбедување. И јас на вистина исто се прашам како и секој друг граѓанин. Како е можно да се определува или да се бара притвор за некој обичен граѓанин во државата, кој што сторил разбойништво, кој што сторил некое друго дело, насилство и така натаму, а да не се побара притвор за лице кое што на вистина има услови, има можности, има многу механизми со кои што може да активира логистика за да ја напушти државата. Тоа е првиот дел од прашањето. Меѓу редови сакате да кажете дека пропустот лежи и го лоцирате исклучиво во обвинителството? Не, јас апсолутно ова втор пат го кажувам, не сакам да лоцирам никакви пропусти заради тоа што ова е вториот дел од одговорот. Истрагата мора да покаже сега во овој дел за тоа каде е пропустот, во кој дел од системот, и системот да се консолидира во тој дел за да не ни се повторуваат или случуваат вакви настани и во иднина. Ако не најдеме ние каде е пропустот, ако не ја најдеме причината, тогаш тешко ќе можеме да најдеме одговор за било кој обвинет во изминатиот период. Каде се картовите? Во МВР, во тајната полиција, во обвинителството? Секаде може да бидат картовите, и во МВР, и во обвинителството, и во судството, и во тајната полиција. Значи, нема институција која што до 2017 година не беше окупирана од режимот. А една од главите на режимот беше Мијалков заедно со неговиот братучет Груевски. Значи, окупацијата на институциите во тој период отвара можности да постојат многу луѓе кои што можат да пренесат било какви информации. Меѓутоа, затоа реков, истрагата мора да покаже дали некој помогнал и кој е тој што помогнал, тоа е едната работа, и второ да видиме каде е проблемот во целокупниот систем на функционирањето, за да можеме да бидеме осигурани дека правдата ќе биде задоволена. Со премиерот и со министерот за правда излеговте, со триумфализам дека сте го пронашле Мијалков, вие не го пронајдовте министер. Сам ви се појави. Прво, не излеговме со триумфализам. Излеговме да соопштиме на јавноста, поточно премиерот, за тоа дека преку обсежна акција на сите институции во државата успеавме да го обезбедиме Мијалков. Дали странски... Значи, дента, предходните денови се поставуваат многу прашања. Зошто не е тука Мијалков? Кога е тука Мијалков, јас знаев дека ќе се постават и прашањата сега зошто е тука и така натаму. Значи, секогаш имаме некое ново прашање кое што може да биде поставено. За нас е многу важно тоа што секоја институција го даде собствениот максимум во овој дел и ние го имаме сега тука на издржувањето на мерката домашен притвор. Меѓутоа, тоа ќе значи едно сериозно размислување како ќе се продолжи и понатаму, и во овој случај, и во другите случаи во кои што е осумничен Мијалков. Категорични сте дека не е бил пребеган во Белград? Апсолутно не е бил во државата. Јас затоа и на пресконференцијата потврдив дека се наоѓа во државата, според сите наши информации и анализи кои што ги имаме, и дека акцијата нема да трае со денови, туку ќе биде со часот. Премиерот Заев на пресконференцијата со вас и со министерот Маричич рече: го принудивме и се предаде. Со што го оценивте Мијалков? Се направи, ја реков, низа на чекори страна на институциите пред се во однос на тоа да откриеме, да детектираме кој е тој кој што може да
помогне. Значи, членовите на неговото приватно обезбедување, тоа не е обезбедување кое што му го дава државата. Дали членовите биле инволвирани во неговото бегство? Членовите на нивното семејство, исто така. И целокупниот имот кој што го поседува, беа еден од начините за да можеме да и да дојдеме до него, меѓутоа и да биде задоволена правдата. Така да, кој е инволвиран во бегството, јас очекувам дека на крајот од истрагата ќе покаже. Значи, една работа е што не донесе до тоа да се случи, кои се пропустите по системот, и второ, кои се помагачите и извршителите. Тука мора да имаме одговорност. Господин Спасовски, вие не сте министер од вчера во МВР. Не можете денеска да кажете каде се пропустите? Ние од МВР имаме своји видувања и анализи. Тие видувања и анализи ги изнесуваме пред истражните органи, обезбедуваме и докази врз основа на наредбите кои што ни ги даваат органите кои што се задолжени за истрагата. Значи, Министерство за внатрешни работи не води истрага. Истрагата ја води јавниот обвинител за било кој случај и ние постапуваме по сите наредби кои што ни се даваат и обезбедуваме информации, докази кои што се однесуваат во врска со било кој предмет, па и со постапувањето во конкретниот случај. Зошто господинот Мјалков не е обезбеден со електронска алка за следење? Електронски алки или уреди во Министерството за внатрешни работи не постојат. И ние апсолутно не постојат во времето на ВМРО беа обезбедени? Не, значи во времето на ВМРО-ДПМНЕ се обезбедени некакви електронски. Не во времето на ВМРО-ДПМНЕ, туку во време на таа влада се обезбедени електронски алки во Министерството за правда, односно Агенцијата за изрекување на санкции, и тие се однесуваат на издржување на казна затвор, значи на домашен затвор. Ние немаме електронски алки или електронски систем за GPS следење на било кој, кој што се наоѓа во притвор. Така да, мерките ги определува судот на основа на законските одредби, а знаеме кои мерки може да бидат определени за обезбедување на било кој лице. Како ќе го обезбедувате, Мјалков? Ние го обезбедуваме физички, во објектот во кој што се наоѓа со 24-часовно присутство на полицијски службеници. Обвинителката Русковска рече дека не верува дека Мјалков може втор пат да избега. Вие што мислите? Јас сметам дека ако еднаш посегнал некој да украде, може да украде и повтор пат. Ако се обидел да избега, може да избега и повтор пат. Ако се обидел еднаш да убие или убил човек, дека тоа може да го направи и повтор пат. Така да, треба се ценат сите елементи при носењето на одлуките, се со цел тој да биде обезбеден во секој момент и да биде изведен пред лицето на правдата. Како ќе го обезбедувате, Мјалков, по носењето на судските пресуди до конечна судска разврска? Не, ние ќе го обезбедуваме и Мјалков и секој друг кој што е обвинет врз основа на решението на судот. Од моментот на изрекување на решение за притвор, па се до моментот на завршувањето на неговиот притвор. Значи, сега има 30-дневен домашен притвор. Ме ја уредови, се обидовте да ми одбегнете на прашањето дали странски служби и дел од наши пријателски и влијателни амбасади беа вклучени и помогна во изнаоѓањето на пронаоѓањето на Мјалков? Не, не одбегнувам јас во одговорите, затоа што немаше такво прашање. Ја само кажав и ќе повторам уште еднаш. Институциите на системот во Република Северна Македонија функционираа заеднички, координирано, се со цел да биде обезбеден и изведен пред лицето на правдата. Велите институциите координирано работеа во негово изнаоѓање, но во исто време велите дека има пропусти. Да, јас тоа го истакнувам неколку пати, дека имаме пропусти во системот и затоа треба да се размисли сериозно. Дали треба да дојде и до одредено законска измена, до ново законско решение во Законот за кривична постапка, па да видиме како и на кој начин може да се обезбедуваат овие лица и кога треба задолжително да биде побарано обезбедување на ваквите лица за кои што може да
има услови да побегнат и така натаму да, да избегнат правдата. Сашо Милаков, доколку биде осуден, 24-часовно обезбедување ваше и над негов надзор, тоа ќе биде се до правосилноста на пресудата? Ви одговориш на, на ова прашање. Значи, ние ќе обезбедуваме до моментот, додека има решение за домашен притвор. Моменталното решение е 30 дена. Јас не можам да преодицирам што ќе донесе одлука судот или какви предлози понатаму пред судот ќе бидат дадени. Значи, ние постапуваме само врз основа на судот. Моменталната одлука е дека му е одредена мерка домашен притвор во трајање од 30 дена. Не успеавте да го спречите бегството на Груевски. За Милаков рековте дека успеавте да го спасите, но одговорност кај нас... Не, не успеавме да го спасиме, да не се разбереме лошо и вие и јавност. Да го појавите во јавност, да го изведете пред истражните органи. Прашањето ми е помалку изгледа индикативно. Зошто Милаков се јави во обвинителството, а не во судот или во МВР? Не ви изгледа малце чудно? Видете, многу работи може изгледат чудно во јавност и во перцепцијата. Важно е како ќе изгледат во доказите и во истрагата. Само преку доказите и преку истрагата ќе дојдеме до точниот одговор на сите овие дилеми кои ще ги има. Вие врз основа на аферата преслушување, говорам како партија, дојдовте на власт и тврдевте дека главните креатори на преслушувањето се Груевски и Милаков. Не, ние имаме судски пресуди, судски пресуди на основа на кои што се докажа дека државата, односно институциите на системот, тогашното Министерство за внатрешни работи и Управата за безбедност и контрразузнавање, прислушувале и злопотребувале човекови слободи и права. Така да на основа тоа јас сум убеден дека има докази. Меѓутоа јас не можам да кажам дали има доволно докази или нема. Тоа ќе го каже судот при изрекувањето на пресудата. Ви благодарам за разговорот. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, следете интервју со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, а по кратката пауза за реклами мој следен соговорник е поранешниот разузнавач Александар Диневски. Следете не. Ова бегство исто така директно ја торпедираше, ја тотално ја уништи довербата на граѓаните во правниот поредок, довербата на граѓаните во судството и во институциите на власта, без оглед дали се работи за извршната власт, за судската власт или пак за законодавната власт. Во Република Македонија немаме систем на владење на правото, дека во Република Македонија имаме селективна правда и дека одредени институции на судот, на обвинителството, има двојни аршини во постапките спрема граѓаните. Односно, за одредени граѓани одредени правила важат, за други правила не важат. I think cases like this and incidents like this are very unhelpful because they do risk undermining people's faith yet further. But there are court cases still ongoing for all sorts of different cases, corruption cases, high-level corruption cases. And I think what we need to see now is those cases move forward and people see that the rule of law in the country is working and that it is being implemented. Тие инсталации на режимот на Груевски, на Сашо Милаков, се уште се присутни и во судството, и во Агенцијата за национална безбедност, порано УБАК. Сите луѓе кои што учествува, например, во монтирањето на политичките процеси во тоа време, се унапредени или ги задржале своите позиции. Без разлика дали тоа се суди, без разлика дали тоа се обвинители, или без разлика дали тоа се припадници на УБК или на Министерството за внатрешни работи. Сите се унапредени, без исклучок. Што тоа зборува? Тоа зборува дека тие инсталации се се уште во функција на Сашо Милаков. Александар Диневски, поранешен разузнавач, еден од оние кои го создаваше КСИО, тајната служба во ВМРО ДПМН. Неговата судбина беше таква да биде и обвинет за и донесена пресуда за 4,5 годишна затворска казна со аферата Шпион. Во ово издание на Тринг, мој соговорник е токму Александар Диневски. Господине Диневски, вие сте категорични. Милаков не ја кажува вистината,
Лага е дека не избегал. Каде избегал и кога избегал? И покрај сите оние напори кои што ги вложуваше да избегне кривична одговорност за повеќе кривични дела, како дел од тој репресивен систем на Никола Груевски, како еден од главните столбови на злото во Република Македонија, кој што бе еден вид кој што се спроведуваше во сите тие години на владење на Никола Груевски, сепак доаѓа моментот кога треба да понеси конкретна кривична одговорност за повеќе кривични дела. Токму затоа неговото бегство беше очекувано, дури имаше и такви информации, имаше и такви убедувања, не само во јавноста, туку и меѓу институциите на системот, и тој успеа во прв момент да избега, да не го прими тоа решение. Меѓутоа, каде точно се крил, сега за сега немаме конкретни информации, иако повеќе извори велат дека покрај тоа што бил тука, бил и во една од соседните, како една од дестинациите, една соседна наша близка држава. Господине Диневски, велите бегството на Мјалков беше очекувано. Да. Што значи дека дел од институциите потврлија? Кој потврли? И како е возможно? Ова бегство е посебно значајно од повеќе аспекти, од повеќе нивоа. Може би и добро што се случи, затоа што ги исфрли на виделина сите оние аномалии на системот, сите оние она нефункционалност на системот, оние слабости кои што очигледно се покажа дека институциите не се на нивото на задачата што треба да ја вршат. За жал, ова бегство исто така директно ја торпедираше, ја тотално ја уништи довербата на граѓаните во правниот поредок, довербата на граѓаните во судството и во институциите на власта, без оглед дали се работи за извршната власт, за судската власт или пак за законодавната власт. Во Република Македонија немаме систем на владење на правото, дека во Република Македонија имаме селективна правда и дека одредени институции на судот, на обвинителството, има двојни аршини во постапките спрема граѓаните. Односно, за одредени граѓани одредени правила важат, за други правила не важат. Конкретен пример, например, е изрекувањето на мерката притвор. Еден од основите за изрекување на таа мерка, таа не е казна, таа е мерка за обезбедување на лицето против која се води кривична постапка, е токму опасност од бегство. Кај Сашо Мјалков, таа опасност е видлива и основана од повеќе причини. Прво, тој не е обичен криминалец, тој е голем криминалец. Значи, тој е човекот кој што со своите кривични дела, со своите постапки како шеф на УБК и како еден од главните столбови на тој репресивен неофашистички режим на Никола Груевски, ги повреди правата на неколку десетици илјади граѓани на Република Македонија. Како е возможно Мјалков без полициска придружба, од ненадеж да се појави пред обвинителството? Мјалков, кој важеше за страф и трепет во времето на Груевски, и дали може денеска да говориме дека во Македонија е создадена длабока држава? Па токму тој проблем сега го потенцирам дека очигледно е дека законите во оваа држава не важат подеднакво за сите граѓани. Значи имаме еден привилегиран статус на Сашо Мјалков. Имаме лице кое што се гони по потерница, имаме лице кое што против кого се водат 5 кривични процеси моментално и уште еден кој што е во јавната обвинителка Вилма Рускоска 2 години го држи во ФИО, кај без да преземе никакво действие. И тој човек се едноставно се шета по институциите на системот слободно. Не му е изречена ефективна мерка притвор, туку проблем е да му се изречи дури и мерката домашен притвор. Ова е епилог. Со тоа што тој е пронајден и му е изречена мерката притвор и веќе спроведена мерката притвор, домашен притвор, не само што не ги пречи, не само што не ги сузби тие, не ја спречи таа недоверба на граѓаните кон систем, току уште повеќе ја подлабочи. Прво со нелогичните, контрадикторни изјави на
челните луѓе на речиси сите институции кои што учествуваа во, оваа драма, второ со нелогичните и незаконски постапки на судот и на обвинителството. Јас одговорноста најпрво ја лоцирам токму на обвинителството. Најавно тоа и јавно го кажав, го посочив. Првенствено на обвинителката Вилма Русковска, која очигледно не се ги знае надлежностите како јавен обвинител за организиран криминал на Република Македонија. Господине Динески, такви пропусти се недопустливи. И такво пазарење, дали може или не може да се изрече и која мерка да се изрече, е исто недопустливо. Недопустливо е мешањето на извршната и судската власт. Недопустливо е и мешањето на судот во одлуките на обвинителството, во предлозите што ги дава обвинителството. Та, едноставно, со таква леснотија настапува, со таква леснотија кажува факти кои што во нормална правна држава по автоматизам би повлекле нејзина оставка. Господине Диневски, дали Заев ќе може да скине таа попочна врска и оние инсталации кои Мијалков ги има поставено уште за време на неговиот мандат? И каква е таа спрега помеѓу власта, опозицијата, бизнис структурите, подземјето? Дали таа се уште е на сцена и функционална? За жал, граѓаните очекуваа токму расплет на таа што викат, што велите подземна држава. Инсталирано, таа не е подземна, кај нас е видлива. Таа тие инсталации на режимот на Груевски, на Сашо Мијалков се уште се присутни и во судството и во Агенцијата за национална безбедност, порано УБК. Сите луѓе кои што учествуваа, на пример, во монтирањето на политичките процеси во тоа време, се унапредени или ги задржале своите позиции. Без разлика дали тоа се суди, без разлика дали тоа се обвинители, или без разлика дали тоа се припадници на УБК или на Министерството за внатрешни работи. Сите се унапредени, без исклучен. Што тоа зборува? Тоа зборува дека тие инсталации се се уште во функција на Сашо Мијалков. Се уште можат да бидат употребени, се уште можат да бидат користени. Каде затоа бегството се случи така лесно. Каде се според вас картовите? Во обвинителството, во МВР, во тајните служби? На кои картови мислите? Секаде ги има. Ги има во судството. Тоа е јавна тајна, не слушнавме од бомбите кои суди се директно поставени од Сашо Мијалков, од Гордана Јанкуловска или од Михајло Маневски. Ги има во обвинителството. Исто така слушнавме на кој доволно да анализирате кои беа главните обвинители во монтираните политички процеси. Прва е Лиле Стефанова. По сите тие процеси, најмногу. Исти суди, исти истражни суди, исти обвинители. Понатаму, доволно да анализирате кои луѓе учествуваа во монтирањето на тие политички процеси во УБК, сега веќе АНБ. Истите тие луѓе си преминаа без никаков проблем во Агенцијата за национална безбедност. Тие се уште му се лојални на Сашо Мијалков. Тој ги примил, тој ги унапредувал, тој им бил шеф. Тој е потекнувал нивната кариера. Токму затоа, за овој случај, јавно побарав одговорност од повеќе институции, иако во прв план е обвинителството. Факт е дека обвинителството во завршните зборови за Таргет Тврдина не побара притвор за Сашо Мијалков, иако побара максимално да му се изречи казна затвор од 13 години. Максималната казна за делата за кои се товари е 13 години. Понатаму, уште првата дојава, кога Вилма Русковска доби дека се подготвува бегство на Сашо Мијалков, немаше потреба таа да се допишува со МВР, да се телефонира со овој, да проверува и така натаму. Доволно беше да нареди една од посебните истражни мерки. Таа треба да знае или треба да знае дека според новиот ЗКП, кој што стапи на сила 2014 година, полицијата е целосно подчинета на јавното обвинителство. Полицијата не може да постапува без налог или наредба од јавниот обвинител. Прво што требаше да направи беше да нареди посебна истражна мерка тајно следење или контрола на телефонот, на прислушкување. Или пак ги има сите околности, сите основи да нареди МВР осомниченото обвинетото лице да се доведи во јавното обвинителство и со пријава да се
проследи за судот да одлучи дали ќе му изречи мерка ефективен притвор. И внимавајте, имаме ние една абсурдна ситуација. Вакво кршење на законите е незапамтено. Имате лице во бегство и проблем е дали во барањето до судот, дали да му биде домашен притвор или притвор. Тоа е обшта пракса. Секој судија ќе ви каже, секој адвокат ќе ви каже дека лице за кое се, кое е во бегство, кое избегнува органите на, на власта, без разлика дали е тоа судот или било кој, се определува мерка притвор. Господин Диневски, како ви изгледаше моментот кога видовте дека Мијалков се шета слободно и доаѓа до обвинителството без полициска придружба? Тоа беше еден... И тоа негово извинување до владата, до јавноста дека... Мислам, тој гледам еден фестивал на абсурди, на, на комични постапки и изјави, кои што уште повеќе ја подкопа недовербата во системот. Јасно е дека е некаква си режија, некаков си филм, кој што, ете, требаше да се најде оправдување за Сашо Мијалков, да не се најде во шутка. Меѓутоа, тоа толку невешто, толку аматерски направено, што јас наистина се чудам како воопшто може со такво нешто да, може би најдобро беше да, во, да замолчат и да не се појавува. Препознавате некакви инсталации и поврзаност на Мијалков со актуелните бизнес структури? Па да, Мијалков е, јас реков, не е обичен криминалец, тоа е голем криминалец, со голема моќ, и материјална, и финансиска, и секаква. Значи, има, и тоа е една од околностите кои што пак е против него, не е таа олеснителна околност, туку отежителна. Човекот има имот во Чешка. Вилма Рускоска вели дека му биле одземени два пасоши, тој не можел да ја помини границата. Тој сепак мислам дека ја помина границата. Убеден сум дека ја помина границата и отприлика знам точно каде е бил и како е, како е донесен и со кој, со кој, на кој начин. Но, она не знае дека има и чешки пашапорт. Нема такви информации. Ајде разговора да го завршиме со почетната констатација. Вие бевте еден од создавачите на КСИО во ВМРО ДПМН. Видете, погрешна е таа оценка дека КСИО била тајна полиција. Мислам дека голема фама е подигната во јавноста уште тогаш од политички причини. КСИО беше комисија за стратешки истражување и анализа. Никаква полиција, никаква разузнавачка служба. Обична аналитичка служба која што секоја партија ја има. Нема партија која што нема центар, или дали се вика центар за стратешки истражување и анализи, или комисија за стратешки истражување и анализи, секаде имаме сличности. Не знам што точно Мицковски заговара, но очигледно тој е, тој не уме како партија да се снајде во целата ситуација, бидејќи од една страна неговата партија е директно се уште под контрола на Сашо Мијалков, вклучително и самиот тој. Да не заборавиме, Сашо Мијалков е најзаслужен што тој е избран за председател на партијата. Само момент, мислите дека овие прегрупирања, конфронтации на, на релација Мијалков-Мицковски се само филмски, филмувани? Па, очигледно дека се. Зошто? А дека се уште на сцена некаков прво, дил меѓу Мицковски... ВМРО Мицковски, како председател на партијата, се уште не се оградил јавно од Груевски и од Груевизмо. Тоа е прв пат вчера он да бара да што побара одговорност од бегалците, мислејќи на Сашо Мијалков и на Никола Груевски. Меѓутоа, ниту тоа е принципијавно, ниту тоа е некаков политички потек. Тоа е очајнички потек откако ги промаши претходните и со претходните изјави направи тотално промашување, барајќи не знам техничка влада или не знам што, но самиот судир, сега што се најавува, што се навестува во ВМРО ДПМН, јас го оценив како битка за превласт меѓу две групи. Тука нема политичка содржина, нема политичка конфронтација, нема идеологија, нема судир, некако судирна стратегија. Единствена стратегија е кој да го да ја води фирмата ВМРО ДПМН доел. Тоа е целата стратегија, затоа
сите критики кои ги слушате дека Мицковски не е слободен или пак дека овие не се не е способен и дека овие не се способни да ја водат партијата и така натаму. Ние се уште, ја се уште очекувам дека дека во ВМРО ДПМНЕ ќе се појави некој Хрушчов и дека на еден централен комитет, па нека биде и завар, затворен на седница, и дека ќе се расчисти, ќе се деконструира груевизмот. Се додека тоа не се случи, не очекувам дека некаков позитивен исчекор, прогресивен исчекор од ВМРО ДПМНЕ. Бидејќи се уште во самата структура, во самото раководство на партијата, се инсталациите и на Груевски и на Мјалков. Колку се на едниот, колку се на другиот, сосема небитно. Но Мицковски е зависен тотално од двајцата. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам на вас. Почитувани лични, следевте интервју со Александар Диневски, поранешен разузнавач. Случајот со Мјалков ја урива довербата во институциите, но и во македонското правосудство и судство. Во институциите кои треба беспрекорно да работат, порачува британската амбасадорка во интервју за емисијата Трилинг, Рейчел Галовеј. Според Галовеј, таа смета дека мора да се спроведе попис. Знам дека прашањето околу оваа статистичка операција е сензитивно, но очекувам двете најмокни партии, Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ, да постигнат консензус и оваа година да биде спроведен пописот. Според неа, во фокусот на вниманието во наредниот период, на власта треба да биде борбата против корупцијата и криминалот. Еве го разговорот со Галовеј кој го направи нашиот колега Игор Стојанов. Okay, Ms. Ambassador, thank you for accepting the invitation for this interview. Thank you for having me. And we're going to talk about the recent events, about the latest development, Mjalkov's flat or Mjalkov's escape. We don't know how to say that. How do you comment on this and whether this is going to further undermine our legal, our justice system, and especially the trust in the system? Well, over the last few years here in North Macedonia, polling has shown that people don't have faith in the rule of law, and it's one of their biggest concerns. I mean, it's only changed in the last year because of people's concerns about the pandemic. And then we had the Transparency International Index, was it now 2 weeks ago, in which we saw the country slipping down there on the how people saw and viewed corruption. So I think cases like this and incidents like this are very unhelpful because they do risk undermining people's faith yet further. But there are court cases still ongoing for all sorts of different cases, corruption cases, high-level corruption cases. And I think what we need to see now is those cases move forward and people see that the rule of law in the country is working and that it is being implemented. And then I think people's faith in the system can be rebuilt. Mm-hmm. So you've mentioned the high corruption index. Some embassies have already commented that such an index could affect all segments in the country, and especially the relationship between our government and foreign partners. Mm-hmm. How do you comment on this? Well, I think the government does need to show how it's tackling corruption, and I think the appointment of the Anti-Corruption Commission through a very open process, was it now a year and a half ago, was a very good start, and we now need to see their work going forward. And yes, I think that showing that how the country is tackling these issues is very important, because it's very important for businesses that want to come and invest in this country, which we're encouraging, need to know that this is an environment that they can work freely in, and I hope that the government will continue to prioritize this over the coming months. We have to talk about the Brexit, of course. Do you think that the exit from the European Union is going to reduce the influence to North Macedonia, especially from Britain, or it will further strengthen it? Because I have some unofficial information that the British government is lowering the budget for supporting media, institutions in Macedonia. So actually, I just mentioned business, and I would say that
what we've seen since Britain took the decision to leave the European Union is actually a strengthening of our relationship with North Macedonia. At the end of last year, we signed the new Partnership Trade and Cooperation Agreement. Our trade last year between us was £1.4 billion. It actually increased last year, which during a pandemic is very impressive. North Macedonia accounts for over 50% of our trade with the Western Balkans, so it's a really important market for us. One of the main things that we're doing at the moment is looking at how to increase that business relationship. We've appointed a new director of trade for the embassy, and we're having really good conversations with the chambers of commerce and businesses. As the UK has left the European Union now, we're establishing our global interests, and we've made very clear that this region and this country is one of them. And it's not just in the areas of business. You're the newest NATO ally. You're our strategic partner there. We're going to continue to strengthen our defence cooperation from everything from training to equipment. We work together on the reform agenda, rule of law, strengthening the media. We work together in the field of education. We work together in so many areas that I just don't see any chance of that reducing in the coming years. So we have to talk about this new issue that North Macedonia is having with Bulgaria. Do you think that the government is using that as an excuse for not doing the reforms good? So I think the thing about the willingness and desire in this country to join the European Union is that's only one part of the story. The reason why the reform agenda is so important is because the citizens want to see those reforms. They want to see strong rule of law. They want to see good laws on anti-discrimination. They want a clean environment. It's not just about hitting some sort of EU target. So I think that the government needs to focus on the implementation of these reforms, whatever's happening in the accession process. So you communicate probably with all the political actors in the country, and the state census is still seen as an inter-ethnic showdown, and we can see that it can lead to inter-ethnic conflict that is very vulnerable here in our country. So what do you think, what is your view on this, and can you do something about it, I mean, like an international community, anything in this context? Mm-hmm. So it is unfortunate that the census is so politically sensitive, and we can see how politically sensitive it is in the fact that it's not been held for 20 years. But governments and institutions need to make policy on the basis of data and information, and we need the most accurate information to do that in whatever country. So I think it's incredibly important that the census takes place and takes place effectively. And then I think the next step is for the political parties to work together to ensure that the implementation of the census and how its results are interpreted and acted on are done so in a way that reduces the political heat and the risk of tension. And I think that's where everybody's focus should now be for the coming months. Ms. Ambassador, thank you for the interview. Thank you very much. По активирањето на некои авторитети од меѓународната заедница, веројатно во содејство со премиерот Заев и останатите институции на системот, тој е вратен назад со, да го потребам тој збор, заканувајќи му се него, дека за тоа негово бегство ќе одговараат членовите на неговата потесна фамилија, веројатно сопругата и синовите, како се учесници во тоа бегство, збориме за кривична одговорност и запленување на целокупниот имот. Веројатно во ситуација со пандемијот COVID-19 е невозможно тој да го преповторел бегството на поранешниот премиер Никола Груевски, негов прв братучет во Будимпешта, да направи такво спектакуларно бегство. Гледаме дека се подобрени односите на вистина меѓу Зоран Заев и претседателот на Србија Александар Вучич, така што е прашање дали он би бил на сигурно доколку би се престојувал во Белград како избеган, осуден или човек кој ја чека пресудата во Македонија. Мистеријата околу бегството на Мјалков беше уште еден знак за немоќта на институциите, за деградацијата на системот, кој речи си три децении очигледно никако да профункционира. Кој потврли? Зошто се доведовме до ситуација, еден од главните
личности во времето на владење на Никола Груевски да избега, а потоа однеднаш и да се појави во јавноста. Се распиша интернационална па меѓународна потерница за министерот за внатрешни Спасовски, а и обвинителката Русовска да бидат децени, дека тој бил во Македонија. Како успеа Мјалков да се појави во јавноста? Зошто, речи си, 40 часа на надлежните институции им беше потребно да го лоцираат. Каде и зошто се криел? ТВ Колумна на Благојче Атанасовски, политиколог. Целокупната македонска јавност беше хистеризирана од таа, како што ја нарекувате вие, драмолетка, поврзана со поранешниот прв човек на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, Сашо Мјалков, своевремено најмокна политичка фигура во македонската јавност. Значи, одат во два правци сите можни аспекти на неговото евентуално бегство, односно неговото пронаоѓање. Видовме дека сето тоа заврши во еден блиц крик. Сашо Мјалков се појави утре дента во јавноста, извинувајќи се на самата јавност, на владеачката гарнитура и на сите граѓани на Република Македонија, велејќи дека тој бил во самоизолација поради суспектност од COVID-19 пандемијата, но како што можеме да видиме и од реакциите на социјалните мрежи, граѓаните воопшто не веруваат во таа приказна, особено што првиот човек Зоран Заев заедно со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски има пресконференција во која кажа дека Сашо Мјалков се обидел на вистина да побегне, но по координирање, како што кажа премиерот Зоран Заев на таа акција, се случи негово враќање во Македонија. Шпекулациите одат до таму дека се вмешани и представници од меѓународната заедница да не заврши ова исто или дури може би бетер од бегството на Никола Груевски, особено што по активирањето на некои авторитети од меѓународната заедница, веројатно во содејство со премиерот Заев и останатите институции на системот, тој е вратен назад со, да го потребам тој збор, заканувајќи му се него дека за тоа негово бегство ќе одговараат членовите на неговата потесна фамилија, веројатно сопругата и синовите, како се учесници во тоа бегство. Збориме за кривична одговорност и запленување на целокупниот имот. Веројатно во ситуации со пандемиот COVID-19 е невозможно тој да го преповторел бегството на поранешниот премиер Никола Груевски, негов прв братучет во Будимпешта, да направи такво спектакуларно бегство. Гледаме дека се подобрени односите на вистина меѓу Зоран Заев и претседателот на Србија Александар Вучич, така што е прашање дали он би бил на сигурно доколку би се престојувал во Белград како избеган, осуден или човек кој ја чека пресудата во Македонија. Значи, кај нас безбедносниот систем, институциите на системот немаат создадено брана за да не ни се случуваат вакви скандалозни бегства или обиди за бегства на поранешни функционери кои се товарат со обвиненија за висок криминал. Искрено да кажам, јас сум разочаран што ниту од судско обвинителските инстанции, па ниту од првиот човек на полицијата не видовме извинување до јавноста како тоа се дозволи Сашо Мјалков да направи бегство, па потоа се уште гледаме се неразјаснети околностите по кои тој се вратил назад во Македонија. Незамисливо е за земја која сака да стане членка на Европската Унија, е членка на НАТО, земја која постојано потенцира дека репер и урнек се западните уредени функционални општества и демократи, да има таква неодговорност, односно воопшто високите функционери да не прифаќаат вина. Значи, ако се случаше бегство на креаторот на тоа масовно кршење на човековите права, тогаш ние веројатно немаше да дојдеме воопшто ни до разрешница на самиот случај, односно тоа ќе беше само една пирова победа со формално правна пресуда, а тие што ја создале и ја исконструирале и ја реализирале таа масовна, би рекол, монструозна операција за влегување во интимата на граѓаните воопшто да не бидат казнети. Од друга страна се поставува прашањето како ние ќе создадеме
како ние ќе создадеме еден систем во иднина, ова нам да ни се да бидат неисклучоци, не да бидат како што е сега правила, туку воопшто да не се случуваат, бидејќи како што сум напоменал неколку пати, нас ни треба целосен рестарт и ресетирање на државата, односно создавање и градење на нови институции на системот, дали тоа ќе бидат законски уредени, дали тоа ќе биде со пополнување на нов човечки материјал преку едни многу построги критериуми, кои тоа треба да седи во судско-обвинителските инстанции и кои тоа да ја води државата во однос на полето на безбедноста, така што се надевам дека дојдено е времето после три децении ние да почнеме од нов почеток. По бегството на екс-премиерот Груевски, а потоа и по бегството на поранешниот шеф на УБК Мјалков. Можно ли е да и во наредниот период имаме слична ваква драмулетка? Со Груевски завршивме несреќно. Институциите не успеа да го обезбедат, да го вратат во земја, барем досега. Со Мјалков се повеќе наликува на драмулетка, на политички дил, иако власта категорично дека договор со Мјалков немало. Но останува енигма. Зошто Мјалков го немаше 40 часа? И така, одеднаш, одненадеш, се појави. Без придружба на полицијата, туку си дојде спонтано пред обвинителството. Гледавте Трилинг, се гледане повторно за 7 дена во исто време. Петок, 18 часот и 15 минути. Од мене, довидување.